Добро вечер, драги пријатели. На некои сакувам што веќе спијат. Одамна се немаме договорувано со моите видео анализи. Вечерва на тема ми е прво чека Трамп и Венецуела. Чека да видам што ќе се случи. Но интересна работа кај председател на господин Доналд Трамп. Се случуваат работи за мене аналитичар кој не може да ги сожака и се прашува дали некој го уместил или сам си ги режираше нападите на Иран и во Венецуела што се случи со Мадуро. Во Иран буквално не се нанесе никаква штета. На време беа извлечени од подземјето кај што беа и нуклеарните програми на Иран и збогатени од ураниум и се, значи буквално ништо не се постигна. Во Венецуела направи катастрофалната грешка, тука дебело го наседна и Русија и Кинезија. Зошто? Русија се договорија со Мадуро да не пружат никаков отпор, иако мора да се каже дека обезбедувањето на Мадуро беше од кубанци и од руси, но русите се повлекоа, знаат што ќе се случи. И интересна работа што беше гаѓана Венецуела, значи ниједна бомба не падна внатре, значи надвор беа од градот. Палатата буквално никој не обезбедуваше. И спешно беше за некоја успешна операција, тоа не е успешна операција. И многу интересно, бидејќи и русите и кинесите, особено кинесите, Кина, имаше кинеска висока делегација ден пред грабнувањето на Мадуро. Значи го известили се што ќе се случува и Мадуро го изнесува во најнов модел на Nike доби со тоа треники, само треники. И многу глупо е што направија, ја киднапира неговата жена. Тоа може слободно да се каже дека се на еден меден месец во Америка, па тоа да се пошегуваме малку, иако неговото второ излегување на суд ќе биде на 17 март. Тоа е долг период да се разбереме. Тоа е огромна грешка направена. Прво сад ќе управува со Венецуела. Тоа не може. И нивни војници треба да ги бранат изборите, а Венецуела и тој јужно дел е познат по герилски војни, така да ќе бидат сватени ко непријатели. А ово зашто се случи? Значи Трамп ја изгуби позицијата или поточно Америка во самата Америка или оно морала доктрина панамериканска, бидејќи со сила почна, а зошто е нападна Венецуела или зошто го киднапираше Мадуро? Тоа беше поради причина што Венецуела и Колумбија, значи Мадуро и Пиетро, склучија сојуз и изградија гасовод, бидејќи Колумбија немаше газ или ресурси енергетски, и од Венецуела добиваше 3 пати повеќе газ од колку требаше да купува течен газ од Америка. И Пиетро постави 30.000 војници, иако Трамп се заканува, Америка нема таа сила, нити војна, нити економска. Тоа е најзадолжена земја на светот. И причината што со појава на БРИКС почна да државите да пазаруваат во своји национални валути, тоа го праше и Венецуела со Колумбија. Тука мора да се каже дека Трамп се сруши сами од себе и Америка во
со Јужна Америка, мислам. Тука се сторија и 3 сојузи: Колумбија, Бразил и не ми фикнам за која беше држава. Значи, го губи влијанието во своето поле, по тие причини се обиде во Кавказскиот регион да предизвика и во Иран процеси, да се смирија, се заканува. А иначе таа нафта во Венецуела, на изворите, се инвестиции кинески и руски. Значи, ова е чисто месени и непромислени потези. Кина има таму големи инвестиции и за да не се дозволи на Карибите да дојдат, ке Панамскиот канал и така натаму, бидејќи сад подолго време кажува дека Русија не е главен непријател од Кина, бидејќи она веќе е економски многу јака. Повеќе дава кредит колку ММФ, а ММФ е под еврејското лоби. И затоа, ја многу пати кажа, дека 2025 година, значи минатата година, почетокот на распадот на Европската унија, што го гледаме веќе е почнат, самиот раскол и на НАТО. Тоа самото наметнување од 5% минатата година, никој не може да го плати со големи пари од буџетот и само на БДП. Може би само и деиндустриализација на Европа, значи се уништи Европската унија, ево што се случува со Гренланд, автоматски сад ги губи сојузниците и во Европа, потребно Трамп, и многу пати кажа, он треба да обрне големо внимание на неговата безбедност, особено сега средината на февруари, сега ќе ви кажем и зашто. Од 26 февруари до 12 март Меркур е ретрограден, во него седма куќа, значи популарност, а Сатурн е во него 8 поле, додека максимум е во 6 поле, значи почнува опасност по неговата безбедност. И интересна работа од 10 октомври минатата година, 12 март и Јупитер ретно во него 11 куќа, тоа се политички организации. Значи, он го направи во Венецуела без дозвола на Конгресот, а ова година имат и избори во САД за горниот и долниот дом, значи за Конгресот. И ова се катастрофални грешки. Значи, ќе изгуби секаде влијание, бидејќи Америка, кој што кажа, презадолжена, должи некаде над 30.500 милиарди долара. И главна цел на БРИКС е создавање на собствена валута, но во моментот се тргува со националните валути. И тука не само САД, имаше доминацијата преку доларот. Саудска Арабија, која имаше 50 години договор, да нафта продава само во долари, почна да со Кина да продава во јуани, бидејќи тие 50 години помина. Пропаста на САД почна со 4-та, која тргна датната подлога од доларот и го воведо петродоларот. На крајот не е исклучено и да дојде до пленарни судири, особено со Кина. Не е исклучено, Кина инвестираше доста во Русија и помага со откупот на нафта, газ и така натаму.
Не е случайно што се изгради и гасовод. Силата на Сибир 1 и се гради силата на Сибир 2, преко Монголија исто така и до Кина. Инаку Кина повеќе купуваше газ од Иран, нафта, нормално купува и руска, кој што и купува Индија, не се откажа од заканите и ниту Кина, ниту Индија да купуваат руски енергенси. И со создавањето на БРИКС, буквално се руши Северноатлантската алијанса и економски, и доларот, и Америка. Значи, тоа не е неизбежен крај и не случајно Трамп почна да воведува царини и види посебно за влегување во САД и за емигрантите и да прогонува, бидејќи доаѓа и до деиндустриализација на Америка, да многу невработеност, се губи средната класа. И ово што е направено или нафтата, прашање кој ќе купува од Венецуела, а и треба посебна обработка, ќе тоа украдена нафта. Значи не случај Ирак се, исто така беше нападнат. Трамп направи огромни грешки, ја не се надам дека така ќе направи, но дали тоа под присилба на еврејското лоби, кој владеат со Америка, не случајно неговиот зет Кушнер е секаде преговарач заедно со Ветков, а он е од огледна еврејска семејство, он требаше да гради центар во Белград, на местото на некогашното Министерство за одбрана кој беше бомбардирано 99-та. Не се чуда на нашата влада, тоа не е моја работа си нивна. Добри вести од Америка и од Велика Британија нема да може да има. При прва Велика Британија никош не била пријател на Македонија. Знаеме и 49 дека со напал бомби македонците ги бомбардираше. И ја не може да го разберам тоа. Тоа е надорешната политика на недораснат човек, што ја води во владата. Не созря, така кажано, со донесезрена мозочни клетки. За него ја многу, но не сега да изнесувам. Значи, примерот го кажуваат шарлатани циркузанти кои го водат во жеп песок, тоа не е го проблем, но се дебува на патерени советници кои му подготвуваат погреб, ништо повеќе од тоа. Но не секам да Македонија да зборам, има си кој за тоа да зборе. Значи, глобалната политика се движи во правец на, не знам дали Трамп ќе остане опција до изборите, дали пред тоа ќе го ликвидират. Ќе опасен период му е од 26. сега февруари, мислам, не овој месец, другиот, до 12 март и некаде од јуни-јули. И не е вклучено ова година да биде година на глобални судери. Кина сигурно ќе влезе во Тајван, веќе ретки метали не им дава на забран извоз на ретки метали во Сативо, кај што треба и за телефони, и за војни индустрии, и за се, и чипови. А со присвојувањето на Тајван кој кинеска територија, дел од Кина, автоматски и со чиповите ќе владат со светот. Не случајно и Русија ги собра своите умови во АП инженери, како ги каза. Имат сега скоро најсилни. Тука више и Кина бидејќи нема, има население старо е, почнува со роботика и роботи, да работат во нивните фабрики. Хуманоидни чак се обидуваат кинезиве, чак и роботи создаваат кои можат да раѓаат деца, но не соодноси, него вештачки, хуманоидни роботи, значи тоа е многу и опасно за светот и за човекот, човечанството. Драги пријатели, ово беше се за вечерва и ви посакувам убава вечер
потакнува со оние што стануваат, со Македонија и со затоа напред. А ние се слушаме и гледаме мојата следна видеоанализа. Оние што има желба да ги следат моите објективни видеоанализи, треба да присутат на YouTube, на копчето subscribe или претплати се, а можат и на месејат на Instagram и TikTok, ако не ме блокирале. Още многу пати ме блокират поради мојата неприсвесност и кажување на вистинската слика. Со Македонија и со НАТО напред.